Оваа фарма се протега на повеќе од 2 хектара. Сопственикот одгледува култури од афро-карипско потекло и ја користи својата семејна фарма, за да им служи на заедниците, како што се бегалците и имигрантите. Сега тој ги пречекува младите африкански лидери. This is farming. It's not taking naps. Тие посветија 67 минути од своето време, работејќи на фармата во чест на поранешниот јужноафрикански претседател Нелсон Мандела, кој помина 67 години борејќи се за социјална правда. Лерато Соно, универзитетски предавач од Преторија, Јужна Африка, вели дека не е изложена на земјоделската индустрија дома и рече дека е важно за неа да добие практично искуство. The highlight of it was just not working. Најважно беше не само што работите на фармата и што знаете дека се враќате на фарма во која се одгледуваат африкански култури, туку што гледате како Африка всушност ја спасила американската земјоделска индустрија. Тоа ме натера да научам многу повеќе за мојата африканска историја преку различни индустрии, како што е земјоделската индустрија. Исак Помболонка од Замбија вели дека сака да го искористи знаењето и искуствата што ги стекнал за развој на неговата заедница. So this is special. Ова е посебно. Не се работи само за земјоделска активност, туку е посебно затоа што ќе научам многу работи за тоа како се пласира земјоделскиот систем и додава вредност на различните видови активности што ги правите овде. Навистина е убаво и со нетрпение очекувам да направам некои големи влијателни работи на мојот континент. Некои од лидерите, како Џени Слав, сака да ја искористи можноста да ја покаже традиционалната храна од нејзината земја. Yeah, people are making all kinds. Луѓето прават секакви видови храна. Имаме сенегалски специјалитети, супа од пиперки, скара, секакви различни јадења. Има и други работи што ги научив овде од моите пријатели од Јужна Африка. Има нешто што се вика пап. Кога ќе се вратам во Либерија, ќе вежбам да сготвам пап. Како што во воздухот се чувствуваат прекрасни екзотични вкусови, зачините се мешаат со примамливи ароми. Смеата и радоста ја придружуваат секоја кулинарска подготовка. Помболока од Замбија рече дека искуството му го променило погледот во животот, и професионално, и лично. This is just the beginning. Ова е само почеток, бидејќи многу работи научив. Всушност, мислам дека не можам да поминам низ оваа програма, а сепак да останам ист. И пристапот кон проектот што го водам, пристапот кон животот, дури и пристапот кон мојот личен и професионален живот, сметам дека сѐ ќе се промени затоа што имам интеракција со поединци кои имаат доста високи перформанси овде. Заминувајќи од фармата, соработниците велат дека со себе носат незаборавни спомени, подлабоки врски на пријателства и мостови на дружење, што ги надминуваат границите.